Од денеска лебот е со повисока цена, која во регионот се движи од 38 до 42 денари. Ова е согласно најавата на пекарите за покачување на цената. Кои се причините? Причината како пред се се големите енергетски трошкови кои ги имаме ние во процесот на производство, како струјата, плинот, нафтата и секако зголемување на платите на вработените. Граѓаните со различни реакции за новата цена на основната намирница. Ќе го намалиме, ќе мора. Ќе го тенчиме малку. Потенки. Аха, ќе го ставиме да се постврдне, да споре, па да може да се мине. Па нема жито, нема леб, нема селани, нема леб. И помалку ќе јадеме леб се? Абе, како помалку ќе јадеме, ќе се бориме за лебо и ќе јадеме, како помалку? Ќе не натерат. Ќе не натерат помалку се да јадеме, не само лебо. Зежево и месо, и продукти, и овоше, и се ќе не натерат помалку да јадеме више. Доколку државата не реагира на време, сегашната цена на лебот и пецивата нема да остане на оваа позиција. Државата, значи, може да донесе секако нивни одлуки како што беше во поранешниот период, или, значи, да го продаваме производот со нула ДДВ, сега се продава со 5% ДДВ, тоа ќе придонесе, на пример, кај лебот за 1 до 2 денари да биде поевтин. Сега они знаат што ќе донесат и каква одлука ќе донесат, или ќе ги замрзнат цените на брашното, така да и ние ќе ги замрзнеме цените на лебот. Досега лебот во Штип и во регионот, во зависност од типот, се продаваше од 35 до 38 денари за векна. Во исто време, за 10% од денеска со нови цени се и белите пецива и бурекот. Покачувањето е за 5 денари.